кочанскиот ориз да биде 13-ти земеделски производ од Македонија кој ќе стане и официјален трговски бренд. Тоа е една од заложбите на државата што треба да се реализира во најскоро време. На тој начин ќе се осигури заштита на географското потекло на производот, што е карактеристичен за нашиот регион. Во Министерството за земеделство велат дека не постојат никакви правни и други пречки да се направи брендирањето, зашто веќе е донесена и посебна програма, чие спроведување го вклучува и кочанското бело злато. Министерството има многу сериозна програма и до сега се 12 земеделски производи брендирани од Охридската среша, од белото сирење, од везената пиперка Светениковска, од така наречената пелагониска банана. Тоа е карактеристична пиперка за пелагонискиот регион, од грозјето станушина во Тиквешко и уште други производи. Тетовскиот граф, така да не гледам причина не да не се брендира оризот, туку тој мора да се брендира. Заради тоа што по тој основ дополнително се зголемува неговата вредност, а во исто време се олеснува неговиот пласман. Потребата од брендирање, односно идејата за заштита на трговската марка Кочански ориз не е нова. Пред 15-тина години беа направени почетните чекори на тој план, во што беше вклучен и тогашниот Институт за ориз од Кочани. Ние имаме заштитено географско потекло, значи ознака на потекло, географско потекло. Ние заштитуваме кочански ориз, ние не заштитуваме сорта. Значи кочански ориз може да биде и Сан Андреа, и Монтичели, и кочански, и Бисер 2, и Халил Бей, и Кизилтан, и секоја друга турска сорта или америчка сорта, и било која сорта, значи од светот донесена или создадена кај нас во нашата држава, произведена во нашите почвено-климатски услови во Република Македонија е кочански ориз. Според Андов, специфика на заштитата се подрачјето, климата, водата, почвата и сите други услови кои влијаат врз производството на оризот. Тоа не значи дека се заштитува некоја посебна сорта, туку се што ќе се произведе како ориз да го носи брендот кочански ориз.